Сите подготовки за хуманитарниот концерт по повод Свети Никола се завршени. Значи, ги очекуваме граѓаните во помасовен и поголем број да го посетат и овој концерт. Влезниците веќе се распродадени, односно се откупени од страна на бизнис секторот и институциите од нашиот град. Се надевам дека и оваа година ќе бидеме интересни за штипската јавност, односно за граѓаните на Штип и, нели, ќе го посетат нашиот концерт. Концертот ќе се одржи и оваа година во мултимедијалниот центар по четврти пат во 19 часот. Средствата собрани од хуманитарниот концерт ќе бидат наменети за дечињата со посебни потреби од дневниот центар во Штип, така да сѐ она што ќе го собереме како влезници и како донација на самиот настан ќе биде наменето за дечињата, односно во текот на годината сѐ што ќе ми е потребно ќе се наменат, нели, за нивни лични потреби.